бараме предлог закон со кој прехранбените производи ќе бидат ослободени од ДДВ до крајот на годината, односно до 31 декември 2022 година. Ценовниот шок кој сега се случува е само распламтување на веќе постоечкиот ценовен шок. Дополнително, бараме ДДВ за течните горива да биде 5% до крајот на оваа година, со што владата итно ќе влијае директно на пат на цените на горивата.